Стефан Марковски е современ македонски книжевник. Марковски е добитник на повеќе меѓународни и домашни награди и признанија за своите романи, збирки, раскази, поетски книги, сценарија и есеи. Писателот Стефан Марковски од Гевгелија со неговата најнова книга «Светлината во нашите вени» повторно успеа да го одвлече вниманието на оние кои се љубители на пишаниот збор. Светлината во нашите вени е моја нова поетска збирка, составена од 39 песни, групирани во 6 циклуси. Тоа се Светлината во нашите вени, Пријател со времето, Пребирливоста на стихот, Машински метаморфози, Политикологија на дишењето и Бакнежност. Секој од овие 6 поетски циклуси би сакал да верувам дека одразува различни аспекти во мојот творечки еволутивен пат во поезијата изминативе години. Со оглед дека и самите тие беа пишувани во текот на неколку години. А исто така беа пишувани дел во Македонија, дел во странство за време на некои мои патувања. Токму ваков пример е песната «Кој да го гали малското куче», која е пишувана половина во нашата држава, половина во Шпанија. Марковски раскажува како може да се направи спој од инспирација од повеќе места, а со слична мака. Најдов на една слична тематска одредница, тоа беше кучето кое што живее, едно жолто куче кое што живее во близина на мојата куќа во Гевгелија, меѓутоа видов многу слично куче на тоа во Мадрид и кој што имаше слична мака всушност, бидејќи во Мадрид, иако беше топол дел од годината, тоа куче се тресеше. Значи, како од студ. Верувам дека му беше студено. Значи, и во Гевгелија атмосферата која што е доловена е исто така куче кое што му е ладно во јануари. Како што објаснува Марковски, во оваа песна е спомената и една мушмула во јануари, што е еден интересен феномен сам по себе, каде станува збор за победата на животот над студот и за сите животни борби. Делови од творештвото на овој писател се објавени на повеќе јазици, меѓу кои англиски, италијански, шпански, кинески, руски, арапски, полски, романски, естонски, словенечки, хрватски, српски, бугарски и други. Исто така тој е главен уредник на најстарото македонско книжевно списание Современост и е уредник на ревијата во издание Стожер, како и поетските збирки Метрички карван во издание на библиотеката Гоце Делчев во Гевгелија. Англиските изданија на романите Анатомија на бубрегот и Еретички писма или Наоѓајќи ги небата што сјаат црвено. Потоа збирката раскази Фауст го трча плебејскиот круг и поетскиот избор Ветена земја се достапни на некои од најголемите книжевни платформи со книжарници ширум светот.